Еве денес почнуваме со изградба на патот од Рибарци до Грандина во должина од 5 километри. Ова е во програмата на владата на Република Македонија од кредитот од Светска банка, кој ги имавме подадено како општина, како проект, и усвоени е и се почнуваме да го градиме. Имаме од оваа програма, од ЕБОР, уште 4 патни правци. Тоа се од регионалниот пат ЕР-509 до Меглинци, од Меглинци до Арматуш, исто така и регионалниот пат од Старавина до Зовичи, и тука имаме од Брод до ЕР-120. Ќе продолжим и понатаму да ги градиме овие патишта во натамошниот период. Главно ни се влезени во програмата, а овој почеток посебно на радува, бидејќи долга желба беше на локалното население овој пат да се асфалтира. Ево денес дојде редот и на ова патче, како голем приоритет имаше во општината, пак и да се направи. Со ваков градоначалник сегде би оделен напред. Што ќе значи асфалтирањето на патот за вас како жители? Како жители, во село Гнеотино имаше 4 фамилии што се вратија да живеат, пак приоритетот сигурно би се вратиле и другите останати, да речам, фамилии.